12-godišnjiot Nikola, deteto koje je pred jedna nedela padna od terase vo Štip, je izgubi bitkata za svojot mlad život. I pokraj naporite na lekarite od Štip i Skopje, toj ne uspeja da se razbudi od koma. Povredite se pokaža kako preteški za negovoto malo i krevko telo, a deka ishodot može da bide loš, beše nagovesteno vednaš po negoviot prijem vo bolnica. Od strana našite dežurni lekari napravljeni se isledovanjata, najdemi se povеќе кратни тешки телесни повреди, скршеници на главата, на ребрата и на ногата. Во моментот на несреќата, младиот Никола бил сам дома во станот во кој заедно со семејството живееле како кираџи. Занесен во телевизорот со далечинскиот управувач одејки наназад, без да забележи, Никола несрекно паднал низ отворената врата на терасата без ограда од третиот кат на зградата во населбата 8 ноември. Далинско, вика, како што го држала и Далинското, вика, со него, вика, он му се погледнало е несосигурно. Според информациите од клиниката во Скопје, телото е предадено на обдукција, пошто истото ќе биде дадено на семејството за погреб.